Народна техника оваа година одбележа 70 години од своето постоење. Во основното училиште Елпида Караманди во Битола се реализира 53-тиот надпревар на млади техничари и природници, токму во организација на Народна техника. Првопласираните ученици ќе одат на државниот надпревар на млади техничари и природници, кој ќе се одржи следната сабота во Куманово. Народна техника секогаш продолжува да ги поттикнува, да ги стимулира, да ги наградува, да ги верификува сите оние ученици кои што покажуваат некаква надареност, односно кои што се талентирани. Преку нашите обуки во школите, исто така, со помош на менторите од основните училишта, се трудиме заеднички, значи тие талентирани ученици понатаму да ги афирмираме. Учениците од основните училишта во Битола работеа на документарни филмски проекти од повеќе области. Најдобрите дополнително ќе бидат афирмирани во други градови и на фестивали во странство. Годинава по 53-ти пат ќе оценувавме младите филмаџи, така да речам, колеги на вашиот снимател, кој преко една двомесечна настава при школата, при киноклубот Милтон Манаки од Битола, се обучија да работат и да прават филмови. Од годинешнава продукција на филмовите кои што се представени младите филмски автори, ние како членови на комисија, јас како председател, Димитар Талевски и Димитар Спасевски, сме мношне задоволни од квалитетот пред се на презентираните филмски материјали кои ни ги презентира младите автори, прво од домашните работи и од задолжителната работа која што работеа денес во овој ден. Учениците беа придружувани од нивните ментори кои им помага во проектите кои ги изработуваа за овој надпревар. Има пуштено значи повеќе ученици од разни области, воздухопловство, сообраќајно моделарство, значи освоивме повеќе места, трето, второ место и освоивме прво место од областта на автоматиката. Ученикот изработи панорамско тркало, значи моделот го работевме преку целата година на секцијата. Во теков на овие 70 години постоење на Народна техника, преку разни работилници, обуки, им има помогнато на многу млади луѓе да го истакнат својот талент во техничките и природните науки и понатаму да продолжат да се занимаваат со овие дејности.